Почитувани медиуми, почитувани граѓани, почитувани колеги, почитуван градоначалник, мене ми е навистина драго што денеска сум во општина Конча, во сончевата населба Мантово. Ние како влада навистина сме насочени кон инвестиции кои што го потикнуваат локалниот економски развој, а со тоа даваме можност да од една страна ги развиваме сите наши региони, да ги развиваме сите наши општини, но исто така и да истакнеме дека во нашата држава има навистина мали места кои што имаат значајна вредност во развој на туризмот и кои што имаат своја чистина која што може да им ја понудиме на граѓаните и на туристите, како домашни, така и странски. Токму оваа инвестиција која што е од 295.000 евра, која што значи доопремување на овој простор и зголемување на неговата атрактивност, ќе придонесе кон локалниот економски развој на оваа општина. Од една страна, но од друга страна во ваква ситуација во која што ние како држава, но и светот е насочен да дејствува во посебни услови заради здравствената криза, ќе можеме оваа година како граѓани да се свртиме кон домашните атрактивни места, да ги посетиме и со тоа да им дадеме дозначајност. Сметам дека патот кој што е направен со оваа финансиска подршка, но исто така и просторот кој што е уреден, дава една поинаква слика. Јас за прв пат, лично сум во овој простор и навистина сметам дека сигурна сум ова лето дека ќе го посетам уште минимум два пати, затоа што дава посебен мир и посебна вредност за секој еден кој што сака да ги запознае сите убавини на нашата држава. Овој проект или оваа инвестиција не би била можна доколку не беше секако Европската унија, но и Светската банка преку која што оваа програма се имплементира. Не е инвестицијата само во оваа општина, во наредниот период секаде каде што е инвестирано преку оваа програма за локална економска локален економски развој ќе бидат промовирани од страна на владата, но сите овие вложувања кои што ги правиме, сигурна сум дека ќе дадат значаен ефект во справување со економската криза во која што се соочуваме заради здравствената криза, но и понатаму кон развој на алтернативниот туризам во нашата држава. Благодарам. Денеска сме присутни во Конче со потпредседателката на владата, токму да го направиме уведот на градежните работи кои што се изведени од незиниот кабинет, односно до уредување на овој простор овде. Ова е една заедничка, да речам, продолжување на активности во просторот, бидејќи Министерството за локална самоуправа преку пограничната соработка, преку ИПА програмата со Бугарија и со Грција, започнале со уредување на овој простор. Сега практично со овие 6,5 километри нови патишта и со патеките во должина 3 км пешачки, сушност го доопремувам и го правим попристапен овој предел. Дополнително Министерството за локална самоуправа од минатата година преку Програмата за намерен регионален развој инвестира дополнителни 200.000 евра во овој простор за изградба на нови улици во оваа населба и на тој начин фактички овозможуваме да има поголема пристапност со регионот и условите за живење тука и за градење на нови капацитети или ќе го подобруваме, се надеваме, како што истакна и потпредседателката, дека ова ќе биде уште една дестинација на граѓаните, особено во околните места, да ги посетат во услови кога гледате здравствената криза не дозволува да одат граѓаните надвор од државата, сепак ни треба да се ги промовираме и поддржуваме нашите локални економски потенцијали, туристички места и ете и ова е една добра понуда и од владата, сите граѓани од околните места да го посетат овај локалитет и да уживаат во неговите убавини. Вредно да се напомене овдека е и тоа што изминатите три години, особено изминатите три години, преку сите проекти од странските донатори, од нашите партнери, но и преку бюджетот на нашата држава, се инвестира во развој на локалниот развој и регионалниот развој повеќе од 100 милиони евра. Искористувањето на тие различни програми е типичен пример токму и овде во општина Конче, на езерото Мантово. Затоа му честитам на градоначалникот на општината затоа што ги препознава тие можности. Тука можеме да видиме спој од повеќе од три проекти кои што даваат една целина на оваа населба, значи искористени се средства преку Светската банка од проектот локална и регионална конкурентност. Меѓутоа, како што спомна и министерот, од прекуграничната соработка со Грција и со Бугарија, но и од програмата за рамномерен регионален развој на Министерството за локална самоуправа. Посветеността на владата е очигледна и тоа што го спомна вице-премиерката, тоа ќе продолжи понатака, затоа што од исклучителна важност за сеопштиот развој на државата е токму локалниот и регионалниот развој. Денес, на моје огромно задоволство, во општина Конче се присутни
заменик заделот на владата господја Мила Царовска, министерот Горан, министерот за локална самоуправа Горан Милевски, заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлевски. Целта на денешната посета е увид во текот на спроведувањето на проектот за подобрување на пристапноста и атрактивноста на туристичката езерска населба Мантова. Овој проект е финансиран од Европската унија во вредност од околу 18 милиони денари. Во рамки на овој проект, кој што се наоѓа во завршна фаза, се асфалтираше патот од село Габревци до брана Мантово во должина од 6,5 километри, се реализират активности за поставување на урбана опрема, осветлување на локалитетот Влашки Колиби, каде што сега се наоѓаме во моментот, и обележување на две пешачки патеки до манастирот Свети Ѓорги и до локалитетот Чука. Поддршката на Европската унија и на владата го стимулира развојот на туризмот, во општина Конче, каде што здравата животна средина, чистиот воздух и локалната традиција представува здрава основа и мотив повеќе за туристите да посетат општина Конче. Во оваа прилика, во името на граѓаните на општина Конче, особено сакам да изразам благодарност до амбасадорот на Европската унија во нашата држава, господинот Самбел Жбогар, за неговата несебична поддршка за реализација и спроведување на овој проект.